Во изминатите 12 години, во дури 7 изборни циклуси, ВМРО-ДПМН и Владимир Талевски ветуваа изградба на стадион во Битола, а наместо тоа, токму пред нивното заменување и постоечкиот го срушија. За нештата да бидат потрагични, повеќе не му веруваат ниту неговите сопартици. Кандидатите за пратеници од ДПМН, кои со нивното неизлегување на неговиот прес, јавно се оградија и од него и неговите лаги. Пред сите избори, осумничениот за тежок криминал Талевски ветуваше развој на спортот во градот и стадион изграден по европски стандарди. Со годишен буџет од 23 милиони евра, Талевски и ДПМН не само што не изградија нов стадион, туку и овој постоечкиот го оставија на милост и немилост на забот на времето.